каква е состојбата со социјалната правда во Тетово? Па да се осврнам на тоа низ годините како се движат работите во едно поделено општество како што е Тетово, и социјалната правда е селективна. Сакам да кажам дека тука постои голема дискриминација и голема неинформираност помеѓу тетовчани за нивните социјални права, исто така и неотвореноста на институциите да соработуваат со организациите од граѓанскиот сектор, а исто така и да ги информираат граѓаните за нивните основни социјални права. Значи, има голема, би нарекол, дупка во односот помеѓу институции и граѓани, а исто така има и голема дупка во на национална основа, пошто да речеме многу малку информации за ромската заедница има на ромски јазик. А знаеме дека се они едни од најдискриминираните заедници во Тетово, така да недостигот на информации, недостигот на пристапот до информации, те како ги спречува луѓето да ги уживаат нивните социјални права. Каква е состојбата со ЛГБТ заедницата тука во Тетово? Постои ли дискриминација во однос на вработување социјална и здравствена заштита? LGBT United Тетово директно работи со зајакнување на заедницата и креирање на поприфатлива средина за самата LGBT заедницата. Има кај нас случаеви, но ние не нудиме правна помош. Има случаеви на дискриминација на LGBT лица во сите сфери на животот. Вработување, барање на некои права, образование најмногу, но ова останува тука. Во самата канцеларија, во моментот кога луѓето ние ги обрахруваме да го пријават тоа, во големата недоверба кон институциите, но и стравот од понатамошна дискриминација, стигматизација и омаловажување, луѓето одлучуваат да не пријавуваат понатага во таа дискриминација, било од кого да дојде или било кај. Кои се вашите препораки за вклучување на LGBT заедницата и воопшто сите заедници во Тетово во процесот на донесување на одлуки како на локално, така и на национално ниво? На локално ниво, ја мислам дека кога се работи за LGBT правата, за LGBT заедница, една LGBT организација знае најдобро кои се проблемите на нивното членство. Кога се работи за правата на ромите, за проблемите на ромската заедница, една ромска организација знае најдобро кои се тие проблеми. Кога се работи за лицата со посебни потреби, една организација, но има, како што реков, има невклучување, големо невклучување, или ако е тоа вклучување, е многу површински, само да се каже дека еве, беа тука, се деси ова и тоа останува тука. Нема конкретни чекори како да се решат тие проблеми, посебно на двете најранливи категории на граѓани, како што се ромите и LGBT заедницата. Исто така има и други ранливи групи, но може би тие се толку невидливи, па затоа за нив не зборува никој. Што би препорачал, како граѓанскиот активизам може да помогне за конечност да се вклучат сите во целиот процес на донесување на ОГ? Граѓанскиот активизам или граѓанските организации треба да бидат посложни, да бидат по интерсекшн, што значи да бидат поразнолики. Затоа што во една LGBT организација ние знаеме дека има албанци, има турци, има роми, има власи, има хрвати, има македонци, од сите национални, има верници, има неверници, има секакви. Исто така сме сигурни дека во една ромска организација има и LGBT лица и луѓе со посебни потреби, и во една организација на лицата со посебни потреби има LGBT лица и роми, албанци, и во една младинска организација има LGBT лица, роми, сек. Значи, ако ние ги гледаме работите кои не прават исти, многу повеќе може да направиме притисок кон институциите. А вака, секој распространет на една работа, мислам дека нема да постигнеме многу. А заедно можеме да постигнеме, но исто така кога се работи за притисок кон институциите. Затоа што ако зборуваме за човековите права, треба да ги гледаме како човекови права, а не мои, твои или ваши права.